Assalamu alaikum, brai ki sesi musliman. Eve momentalno sum dujen ke bebeto, što treba da se pravi operacija. A, znači, dokumentacijata što trebaše da se pravi operacija u Makedonija, ne može da se napravi u Makedonija operacija, ke mora da se nosi vo sranstvo, a ovo bebe za inšava za uskoro vreme, znači ke ga nosimo vo Germanija da se leči. Najkasno inšava do drugiot mesec, ako dade Allah Želešanohu da sme zdravi živi. Значи ќе ги однесам во Германија бебето да се лечи. Овдека спас нема. Ова што викат дека некој луѓе не е, дека е лага или не знам што, имаме документација. Може слободно да се види. Слободно да се види. Тек ги имаме документација. Сите документации тука се. Тука се исто во живо. Еве го бебето. Можете самите да видите дека не покрепна, еве ги нозите исто. Еве позади. Може да видите дека операцијата каде е правена. Значи нема вага тука. Еве во главата исто тука операција. Во главата одапте. Ето операцијата одека во главата. Значи не е ова лага да кажат, не знам што. Еве во стомачите исто операција. Алла нека ве награди, ше Алла нека ви ачува фамилијата. Алла нека ви ачува фамилијата, ја ремам секој. Инше ова, значи за ускоро време ќе ги носам во Германија, кој што стварно не може одека се прави операција и тие финанси ги немаме. Тешка состојба е, значи во стварно тешка состојба во Аллахи, значи не е ова да се крие, не знам што. Значи прв пат вакви лайфови правам, за да го искажам во јавност, јас никош не правам, значи јавна садака, јас секојаш правам тајно, ама ова го правам за што што морам да го кажам, не сакам да ги срамотам никого, мене нормално ми е страм, ама ова морам да го искажам во јавност, за да знаете, не да кажете дека ја земам донаци, од утре се кријаме, не знам што. Ова прв па донација прав во јавност, за да ве видат, да видите дека стварно вистинска состојба, дека стварно вака се бугето. Инша Аллах се надевам дека за скоро време ќе се лечи бебето, ќе види во Германија во странство. Е така, како имате нешто да кажете, кажете инша Аллах. Кој како сака да помогнит, еве го брато Бурхан, тука е. Ако сакате да помогнете, браќа, сестри, муслимани, селям до вас, Аллах здравје нека ви дај, нека ви ги чува децата од лошо, кај никого во Аллах да не го дај. Кој како сака нека помогни, кој како има милост, Аллах сепак нека ве награди. Аллах да ве чува од лошо и никому ова да не го дај Аллах, нека го чува брато Бурха, нека му помогни Аллах. Еве и друга сакам да ви известам нешто. А значи еве ги документацијата, еве да знаете дека сите значи изведев извод, значи изводот го извадевме од Скопје шо е. Сега изводот, значи паша шо е сликан бебето, иншава се надевам дека за ускоро време за 3-4 дена колку уште колку треба. Една недела нека. Една недела најкасно паша ќе стигне и иншава со полека полека иншава, значи ќе го носиме во сранство бебето се лечи. Македонија нема спас. Не. Кој како сакате, оцелете, ако некој сака да помогне, иншава добро. Ако не, сепак бидете здрави, живи. Ама да ве награди. Алла да ве награди. Иншава. Селам алейкум. Брајки сестри муслимани. Значи денеска бев да го видам бебето, брајки сестри муслимани, кој стварно во тешка состојба, валлахи. Валлахи, брајки сестри муслимани, на лице место сум бил. Видевте и сами дека операција во главата, и во стомако, и во кичмата. Валлахи, за ова бебе треба стварно да се помогни. Стварно да се помогни. Кој е во тешка состојба. Значи ги носам во Германија. Значи цела фамилија. Цела фамилија ги носам во Германија. Значи за ускоро време ги носам во Германија. Цела фамилија. Не можам да го земам бебето и жената да биде сама таму. Таму има, знаете како е Германија. Значи има многу доста луѓе. Една сама жена со бебе да оставам таму. Брајки се срмусмани, тоа не може. Зато, морам да ги земам, цела фамилија ги земам во Германија. Сите 5 души ги носам во Германија. Ги чекам сега 2 пашаши предадев. Заборав во клипо да кажам, заборави во Аллахи. Значи, 2 пашаши вадам. И за бебето што е болно, и за другиот син му вадам. Пашаши и за ускоро време, иншава, ги носам во Германија. Значи, ни земат многу скапо што ги носат. Валлахи, доколку сакат некој да помогне, окей, бидите здрави живи, ви треба финанси, доколку не може некој, сепак, па бидите здрави живи, ова да ве награди, ова да ве зачуват од овој свет и на идниот свет од казнат оган. Бидите ми, поздравени брајки се сестри муслимани. Сите вас сакам, селам алейкум.